Многу гладната гасеница. На месечевата светлина малечко јајце лежеше на лист. Во недела наутро, топлото сонце изгреа и крц. Од јајцето излезе една многу мала и многу гладна гасеница. Таа почна да бара јадење. Во понеделник таа изједе едно јаболко, но таа беше уште гладна. Во вторник таа изједе две круши, но таа беше уште гладна. Во среда таа изједе три сливи, но таа беше уште гладна. Во четврток таа изједе четири јаготки, но таа беше уште гладна. Во петок таа изједе пет портокали, но таа беше уште гладна. Во сабота таа изједе едно парче чоколадна торта, една корнетка сладолед, една кисела краставичка, едно парче швајцарско сирење, едно парче салама, едно лижавче, едно парче торта од црешни, еден колбас, една мала тортичка и едно парче лубеница. Таа вечер таа имаше болки во стомакот. Наредниот ден беше пак недела. Гасеницата изједе еден убав зелен лист и после тоа таа се осети многу поубаво. Сега таа не беше повеќе гладна и таа не беше повеќе мала гасеница. Таа беше голема, дебела гасеница. Таа изгради малечка куќичка наречена кокун околу себе. Остана внатре повеќе од две недели. Тогаш изгрицка дупка во куќичката и се турна надвор и таа беше убава пеперутка.